Во наредните две години Струмица ќе добие велосипедски патеки од околу 11 километри. Истите ќе бидат на тротоарите вдолж улиците и булеварите во централното градско подрачје, но и во големиот градски парк. Велопатеките ќе се градат во рамките на проектот Струмица паметен велоград, за кој општината доби 750.000 евра грант од Европската Унија. Префрлањето на само еден дел од дневните патувања со автомобил со возење велосипед ќе резултира со намалено загадување на воздухот, намалена бучава, намален сообраќаен метеж и зголемено здравје. На таа основа беше создаден проектот Струмица паметен велоград, кој е финансиран од Европската Унија, од ИПА програмата ЕУ за општините. Освен изградба на велопатеки, проектот предвидува и систем за изнајмување на велосипеди во Струмица од една до друга дестинација, кажа градоначалникот Костадинов, кој со реализацијата на проектот очекува менување на сообраќајната култура. И изградба на велосипедски патеки во должина од 10,6 километри, при што ќе бидат опфатени булеварите Ленинова и Маршал Тито, Струмичкиот градски парк и 10 улици во градот. Набавка на опрема со цел воспоставување на паметен систем за самоизнајмување на велосипеди. Набавка на пропратна опрема за одржување на велосипедските патеки и воспоставениот систем. Струмичани користат велосипеди пред се рекреативно, заради немање соодветна инфраструктура ретко го користат за секојдневни потреби. Велат дека ако се изградат патеките, масовно ќе се користи велосипедот како превозно средство, наспроти економската криза и високите цени на горивата. Сведоци сме дека можеби светската економска криза резултира да тераме алтернативни начини на превоз и сметам дека Европа се повеќе доаѓа тука кај нас и дека токму тие изградба на тие патишта ќе ја подигне и нивото на свест кај сите дека треба да најдеме алтернативен начин за превоз и на работа и за секојдневно извршување на своите активности. Презентацијата на проектот Струмица паметен велоград се случи на фестивалот за љубителите на велосипедизмот, заради што овие денови се реализираат повеќе велоактивности со цел подигнување јавната свест кај струмичани за користење на велосипеди како превозно средство.